Локалната самоуправа на Кочани планира да потроши околу 2 милиони денари за изградба на потпорни ѕидови покрај коритото на реката Масалница. Се работи за дополнителни градежни активности во рамки на започнатиот проект за изградба на локалниот пат од Оризари до локалитетот Добра Вода. Парите веќе се обезбедени со годишната програма за 2020 година за реализација на помошни инфраструктурни објекти. Тендерската постапка за избор на изведувач на градежните работи е завршена, а по изборот на фирмата ќе се потпише договор. Таа ќе има обврска изградбата на потпорните ѕидови да ја заврши во период од 6 месеци, односно до средината на летото. Во проектната документација, што беше дел од постапката, посочени се конкретните детали и активности што избраната фирма ќе треба да ги преземе за реализација на задачата. Со оглед на специфичниот терен каде што се гради патот, особено на местата каде има карпесто земјиште, изведувачот ќе има обврска да отстрани дел од ископаниот материјал, а по потреба да направи и пренасочување на речното корито. Инаку, почетокот на изградбата на патот од Оризари до Добра Вода официјално беше означен лани во средината на ноември, при што беше истакнато дека за инвестицијата се обезбедени над 26 милиони денари. Од нив преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој беа добиени 15 милиони денари. Остатокот од парите до вкупната вредност се обезбедени со кофинансирање од општинскиот буџет.